Почитувани, пописот е многу важна статистичка операција за било која држава во светот, така и во Македонија. Пописот покрај економскиот аспект и идната организираност на државата треба да покаже реална слика за тоа колку жители живеат во Македонија, каква е етничката и религиската структура. Колкумина се иселиле и од резидентно население влегле во групата на нерезидентно население. За пописот и околу пописот во оваа емисија, како што ви најавивме, ќе говориме со универзитетската професорка доктор Благица Новковска, поранешна директорка на Заводот за статистика, која е веќе со нас. Професорке Новковска, добро ви утро и добро ни дојдовте на Македонски корени. Добро ви утро, благодарам за поканата. Чест ми е да бидам дел од вашата емисија. Добро ви утро и од мене, професор Кановковска. Ви благодариме што ја прифативте нашава покана и не удостоивте нас, но и сите слушатели и гледачи на Македонски корени. Се надеваме дека ќе бидеме интересни и ќе го задржиме вниманието на сите оние кои не следат или тоа ќе го направат нешто покасно. Во тоа сум сигурна, затоа што знам дека ќе зборуваме за вистината и за вистинските теми. Така. Господја Новковска, ние ве најавивме како универзитетска професорка и поранешна директорка на Државниот завод за статистика. Ке ни кажете ли што всушност предавате и на кој универзитет и дали имате некој додатен ангажман пред да премениме на пописот? Како што може и да се очекува, предавам статистика, демографија и уште неколку економски предмети. Предавам на Економскиот факултет на Универзитетот за туризам и менеджмент во Скопје. Исто така, многу активно, многу интензивно работам како признаен експерт за статистички анализи во регионот. Во делот и активности се вклучени и мои анализи за пописите и секако за се оно што е поврзано со статистиката. Господин Новковска, и да сме посакували, неќе можехме да имаме подобар соговорник од вас за денешнава тема, а тоа е темата попис. Ајде да почнеме со едно кое што беше фактички повод пред неколку недели да ве поканиме, и тоа поради презафатаноста, затоа толку касно одиме со вашето интервју. Мислам, касно во недели, меѓутоа се уште актуелно. На 13 февруар, овде на Македонски корени, разговаравме со директорот на Државниот завод за статистика, господинот Апостол Симовски. Главната тема за која разговаравме тогаш беше методологијата за подготовка, организирање и спроведување на пописот во Република Македонија. Едно од нашите прашања до него беше поврзана со една ваша изјава, која што ја дадовте во емисијата Трилинг, ако се ставате неколку часови, тоа беше пред ние да разговараме со господинот Симовски. Еве, ние ќе го повториме прашањето, колку само да ве подсетиме, да ги подсетиме и нашите слушатели и гледачи кои што му го поставивме на господинот Симовски. Велиме, поранешната директорка на Државниот завод за статистика, господја Благица Новковска, вели дека методологијата не е добра и сугерира да се одложи пописот. Таа вели дека со оваа методологија се легализираат сите делогратби со социјалните, демографските и економските податоци кои се нарекуваат податоци во бази на податоци и дека во иднина ќе биде злоупотребена. Новковска исто така очекува дека пописот ќе биде запрен и со тоа ќе се направи простор за подобра подготовка. Новковска за прекинувањето на пописот во 2011 година го лоцира во непочитувањето, односно непременувањето на методологијата во делот на резидентното и нерезидентното население, тоа што кој сетјавам немаше нерезидентно население. Со која алатка го прашуваме Симовски, ќе го контролира сето тоа, за да не се случи повторно прекинување на пописот? Господинот Симовски ве обвини дека вие сте биле последниот човек кој што има право да каже било што, бидејќи вие сте биле единствениот директор кој што го почнал пописот, а не успеал да го заврши додека вие сте дозволиле пописот да го спроведуваат политички тела, а не Државниот завод за статистика. Пред да ви го поставам прашањето или прашањата по ова, дозволите ми само да најдам еден прилог кој што сакам да го пуштам за да и вие го слушнете одговорот кој што ни го даде господинот Симовски. Немате ништо против? Се разбира, немам против.
Овака, господин Новковска е последниот човек кој што има право да каже било што за пописот. Зошто? Заради тоа што е единствениот директор на било која статистичка институција во светот што не успеала, што почнала, а не завршила попис. И да, тоа е во право е господин Новковска дека пописот пропадна заради непочитување на методологијата, ама таа ги отвори вратите за влегување на политиката во пописот. Зошто? Заради тоа што дозволи со тој закон во 2011 година пописот да не го спроведува Државниот завод за статистика, туку да го спроведува политичко тело наречено Државна пописна комисија. Така да, за тоа кој и како е виновен за пропадањето на пописот нека размисли доволно господин Новковска, а она што сега гарантира дека нема и покрај сите овие политички преклучувања влезна политиката во пописот, бидејќи не го спроведува политичко тело пописот, туку Државниот завод за статистика, кој што е стручна институција, државна, стручна државна институција. Тоа е првата и најголема брана на овој дел. Дали ќе се почитува методологијата или не, ние одлучуваме. Значи, не одлучува политичко тело. Проблемот е што тогаш одлучуваше политичко тело кое што дозволуваше да не се почитува методологијата. И затоа и пропадна. Затоа рекох дека политиката беше причина за пропадањето на попис. Сега на овој начин се затворени вратите на влијанието на било која политичка опција да се разбере. Господин Новковска, го слушнавте уште еднаш обвинувањето од господин Симовски. Дали се уште стоите на истиот ваш искажен став и дали ќе ни објасните причината за тој ваш став? И секако вие го имате и демократското право да му одговорите на нападите на господин Симовски, сегашниот директор на Државниот завод за статистика, бидејќи ние немаме право и не би сакале да ви го исхватиме тоа право за да му одговорите на нападите? Благодарам најве за дадената можност. Целосно стојам за изјавата која што еве ја споделивте и секако и тогаш ја слушнале вашите гледачи и слушатели, затоа што останувам на ставот дека овој попис е политички. Јавноста мислам дека секојдневно се убедува се повеќе во тоа. Затоа што имам право или немам, би рекла дека врз основа на моето знаење, искуство и докажен професионализам, имам секако право да зборувам секогаш за пописот, но јас чувствувам и обврска да зборувам за пописот, заради тоа што сметам дека треба да го споделам своето знаење и своите сознаења, особено околу методологијата и она што се подготвува со јавноста, затоа што предпоставувам дека голем дел од нив и не може да препознаат, може би, што се има зад она што е публикувано како методологија. Затоа имам право и обврска да зборувам и тоа ќе го правам. Јас би рекла дека сум и единствениот директор кој што спровел, организирал попис и кој што пред финализирање на податоците бил сменет. Тоа беше во 2002 година. Еден од главните во тимот кој што го финализираше тој попис и секако ги подготви пописните резултати е господинот Симовски. Тогаш јас би рекла дека тоа е единствениот што два пати добил иста задача, само што сега се чини дека е малку проширена и надградена. Што се однесува до методологијата, до тоа што се случуваше во 2011, целосно стојам за она што го дадов како објаснување и тоа е познато, а за тоа каква била мојата улога и би рекла многу поважно е каква била улогата на Државниот завод за статистика како институција која што навистина треба да се респектира, но и таа треба од своја страна да го покаже дека заслужува да биде респектирана, беше прикажано во извештајот на Евростат. Така да со највисоки оценки беше оцената техничката, организационата и методолошката подготвеност на заводот и се она што го покажа како институција. Така да прекинувањето на пописот во 2011 е всушност нешто што мораше да се случи за да немаме изместување на она што значи реални состојби со населението во Република Македонија. Благодарам. А причината, која беше вештинската причина? Непочитувањето на, значи останувате на тој стад, непочитувањето на методологијата, нели? Непочитувањето на методологијата, тоа е всушност и она што, на што укажувам и сега. Доколку не се, сега имаме, но сигурно за тоа и ќе имам можност во следните минути повеќе да кажам, методологијата во 2011 беше подготвена по сите можни стандарди. Така да тогаш непочитувањето на методологијата значеше изместување на реалната слика. Всушност сега почитувањето на ова што пред нас се презентира како методологија ќе прикаже
нереални состојби. Така да имаме сосема различни состојби со методологијата во 2011 и она што сега се презентира. Така да опасноста сега ја гледаме исто така во тоа што не може да се очекува да добиеме реални податоци. Госпоѓа Новковска, во 2011 година во Законот за попис имаше една одредба со која се предвидуваше да има двајца попишувачи. Исто така, тогаш се попишуваше само резидентното население, а не и нерезидентното население, односно лица кои се над една година надвор од државата. Евростат во таа 2011 година додаде поддршка на тогашната методологија. Сега и од овие, од власта, слушаме дека од Евростат им дале целосна поддршка и на оваа методологија, во што ние се сомневаме, како што велиме дека е така. Можно ли е до толку да ја подценат интелигенцијата на македонскиот народ? Верувате ли на овие изјави од власта, но и на нивните перјаници? Можно ли е овие од Евростат да играат со картата на дволичност? Јас би се надоврзала на тоа што вие го рековте, дека во 2011 имаше двајца попишувачи, сега не би одела во детални анализи колку се видови на заштита имаше на она што значеше попишување, и би се надоврзала на она што вие го рековте, дека владини представници укажуваат на тоа дека Евростат потврдува дека методологијата е добро подготвена. Јас би рекла дека тоа се интерпретации на владините представници и на владините медиуми, извлечено од контекст, од она што е извештај или, би рекла, известување од страна на Евростат. И кој сака внимателно да го прочита она што е напишено од страна на Евростат, ќе забележи дека многу внимателно е кажано во тоа известување од страна на Евростат, дека во методологијата која што тие ја добиле, која што тие ја разгледале, има во повеќе аспекти широко приближување до оно што се меѓународни препораки или што е европско законодавство. Ние со пописот не очекуваме пошироко или поблиско или потесно приближување на аспектите, ние очекуваме целосно усогласување на стандардите. Исто така, во изјавата на Евростат е кажено дека се уште нема обврска нашето законодавство да е го следи она што значи европско законодавство. Според мене ова значи дека тие упатуваат на национална обврска и одговорност, затоа што законот за попис го носи на високото тело, тоа е Собранието на Република Македонија, што значи, ако внимателно се чита, тие многу убаво укажуваат на тоа дека не е целосно методологијата прилагодена, усогласена, затоа што никаде го нема зборот усогласена, туку дека во многу аспекти широко се презентирани препораките. И јас би се согласила со ваквата интерпретација од страна на Евростат, затоа што имам високо почитување кон професионалноста на Евростат, затоа што ако го читате законот или ако ја следите методологијата, ќе видите дека сите термини кои што треба да ги има еден попис, ги има. Но главното е што стои зад тие термини, што се ќе биде вклучено во она што е термин резидентно население, нерезидентно население, кој ќе се попишува, како ќе се попишува. Значи, ако ја гледате површината на површината, ќе видите вешто или помалку вешто склопено методолошко прикажување на основните термини. Главниот проблем е што тие термини се погрешни во смисла како ќе бидат употребени. Ако ги спредиме методологиите и законите за попис од 2011 година, која вие бевте директорка на Државниот завод за статистика, и ова сега, 2021, колкава и која е разликата меѓу нив? Ако ме прашувате колкава е, би требало две емисии да имаме, за да ви ги објаснам сите детали, но јас ќе бидам куса и се надевам суштински и ќе бидам јасна за оние кои што не следат, дека огромни се разликите. Пред се заради тоа што како е дефинирано кој ќе се попишува.
тука е она и главниот проблем и главната разлика кој ќе се попишува, како ќе се попишува, затоа што би рекла, може би и најразбирливо ќе биде ако го објаснам како голема разлика во ведувањето на само попишувањето, бидејќи тоа е дел кој што еве вие, кој што во најголем дел претпоставувам сте заинтересирани за тој дел, само попишувањето. Јас следам дека има многу реакции од оние кои што веќе учествувале или кои што се обиделе да учествуваат во само попишувањето, дека има грешки во апликацијата, дека дозволува да влезете со исматичен број од различни IP адреси, потоа дека може да внесете и податоци за починати лица и слично. Јас сум сигурна дека тоа не е случајно, дека се дозволени таквите грешки, затоа што не очекувам на нивото на развој на кој што се наоѓа Државниот завод за статистика, но знаејќи во позадина кој се е вклучен на технички аспект, дека си дозволиле такви грешки. Моите предпоставки се дека е намерно дозволено да се внесуваат и да се вклучуваат што повеќе информации за матични броеви, затоа што мојата предпоставка е дека за оние кои што го организираат и спроведуваат овој попис е многу поважно од било каков квалитет или веродостојност опфатот, затоа што им е потребен кворум. Така би го, дури карикирајќи рекла ова, иако како статистичар не би го така дефинирала, се надевам дека бев јасна, дека се намерно дозволени во самопопишувањето, бидејќи тоа е процес кој што е и треба да биде пред она што значи теренско попишување и потоа комбинирање. Тоа е една од големите разлики. Втората разлика е што е дозволено без било какви документи да информации даваат и други лица. Тогаш се отвараат прашања кој го контролира тоа, како ќе биде контролирано и ако истото прашање го поставите сега на лицата кои што го организираат пописот, ќе ви речат по тоа со комбинираниот метод со споредување па двојни матични броеви доколку два пати се попишало некој, сето тоа ќе биде расчистено. Но понатаму оставам да предпоставите што значи тоа. Да. Госпоѓа Новковска, разгледувајќи ја ова методологија, од што најповеќе стравувате при примената на методологијата, односно реализацијата? Ке ни посочите ли неколку примери и принципи за тоа? Би посочила еден од главните, може би, примери кои што предпоставам и најмногу се дискутира, а тоа е резидентно и нерезидентно население или оно што овој пат во овој попис и во законот за овој попис беше дефинирано дека ќе се попишуваат државјаните на нашата земја, што отвара големи дилеми затоа што тоа не е според меѓународните стандарди. Според меѓународните стандарди се попишуваат само лицата кои што имаат вообичаено место на живење. Бидејќи овде во овој закон и во оваа методологија се воведени уште два термини, официјално место на живење, што е и во останатите пописи, но и место на живење, што значи се прошируваат можностите за комбинирање помеѓу она што ќе биде попишено како лица одсутни со оние кои што се навистина со место на живење вообичаено во Република Македонија. Значи, самото тоа непрецизно дефинирање кој се попишува и како ќе се попишува, затоа што дел се попишуваат со само попишување, а потоа им се остава можност уште долг период исто така други лица да даваат податоци за одсутните лица. Бидејќи и спомнавте и принципи, би рекла, може би дискутирајќи за многу пожешки делови од овој попис и методологија, забораваме дека сите принципи кои што се важни при спроведување на попис се погрешни или не се практикуваат. Тоа се принципот на индивидуално попишување. Овде знаеме дека нема да има индивидуално попишување, дека ќе има попишување од едно лице, давање податоци на други лица, веќе такви примери мислам дека има и јавување за такви примери. Тоа може да се очекува и кога ќе биде пописот во Република Македонија. Потоа принципот за истовременост. Тоа е еден од клучните принципи. Што значи тоа? Тоа значи дека во исто време треба да се попишуваат сите. А сега е дадена можност од повеќе недели за тие лица што се одсутни и тогаш имаме една, би рекла, дури неочекувано интензивна кампања
што повеќе да се опфати со тоа само попишување, а потоа имаме и дел кој што е попишување тука во Република Македонија. Оно што е важно за пописите е истовременоста. Тоа значи дека сите податоци за сите лица кои што ќе бидат попишани мора да се однесуваат на ист термин, на 31 март 2021 година. Непочитувањето има уште неколку принципи. Принципот на доверливост. Ако вие дадете можност и да други лица да даваат податоци за лица кои што се отсутни, тогаш се поставува, а при тоа не се повикува на било каков документ, тогаш се поставува прашањето кај е доверливоста, што е едно од основните правила и принципи во статистиката. Почитувањето на индивидуалните права и, би рекла, на индивидуалноста. Така да прекршени се, речи си, сите основни принципи за статистиката, за пописите и оно што е клучното, кој се попишува и како се попишува. Тоа на вистина ќе отвори можности дел од лица кои што се одсутни, реално се одсутни, да бидат вклучени во резидентно население. А кога такви лица ќе бидат вклучени во резидентно население, тоа ќе ги измести сите податоци економските, затоа што, еве, од мојата искуство ќе кажам дека таквите обиди во 2002 доведоа да лица кои што се одсутни, бидејќи не можат која ќе ги вклучат во резидентно население да ги прикажат како вработени, зашто треба да дадат податоци каде и што работат, сите беа вклучени во неактивно население. И имавме населени места каде што 90%, 80% од работоспособно население беа неактивни. Така да мислам дека е доволно илустративно ова што го кажам. Навистина ви благодариме за ово исцрпно објаснување. Во пописниот прашалник приметивме дека има сет на обврзувачки и необврзувачки прашања. Во необврзувачките прашања спаѓаат сет на прашања за етничките, за културолошките и за религиските карактеристики. Дали овој сет на прашања треба да бидат обврзувачки со цел да се има точни податоци, односно веродостојна слика за населението во Република Македонија? Да, кога се прават препораките меѓународни за пописите, секој се дефинира обврзувачки и необврзувачки индикатори или оно што треба да биде собрано со процесот на попишување. Во делот на необврзувачки има повеќе делови, но вие ги спомнавте оние што може би се најсензитивни, тоа се за етничката, културолошката, религиската припадност. Ме прашавте дали тие треба да бидат обврзувачки. Нашиот устав ги направи обврзувачки. А кога тие не се препорачани како обврзувачки од меѓународните институции, се остава на самите држави да одлучат во зависност од нивните национални специфичности, потреби, би рекла, има и многу други прашања кои што се необврзувачки, но еве, мојот кус одговор би било нашиот устав ги направи обврзувачки. Така да тие треба да ги има. Сега, колку тие ќе бидат исто реални, а тие се може би најсензитивниот дел од пописот, за разлика од другите прашања и другите сетови на прашања кои помалку се дискутираат, затоа што знаеме, ако веќе се обврзувачки со уставот, што може се да изместат и да поместат. Господја Новковска, дали вие како статистичар при проверката на прашалникот пронајдовте и грешки кои обичниот човек не може да ги примети? Ако има такви, ќе можете ли да ни посочите некој од нив? Јас кога ја проследив методологијата која беше објавена, имав дилеми околу повеќе прашања како се објасните и имајќи искуство како тоа на терен би можело да се спроведе. Можам само да кажам за повеќе прашања очекувам да не добиеме реални податоци, не заради тоа што може би нема да сакат попишувачите, заради тоа како се дефинирани одредени делови од прашалникот. Тука пак, бидејќи веќе ги спомнав економските карактеристики, затоа што еден од мотивите и во повиците за попишување е развојни програми, а јас ви гарантирам дека најмногу изместен дел ќе биде тој кој што ќе се однесува на економските карактеристики на населението. Прво заради тоа што очекувам мешање на нерезидентно со резидентно население, а од друга страна и како е дефиниран целиот тој сет на прашања, па така во истиот дел имаме за невработени лица дека се до возраст до 74 години, а работоспособно до 79 години. Што значи неконзистентност дури при дефинирањето на основните категории. Дел кој што мене малко ме изненади, тоа го коментирав многу порано и ми се чини дека потоа беше коригирано вешто,
во делот кога почна само попишувањето, е за миграциите. Миграциите исто се во делот кој што не е обврзувачки, но скоро за сите земји е многу важно да знаат колку лица им се иселиле, но тоа не значи попишување на диаспора, затоа што од некој официјални лица, представници од Државниот завод за статистика, беше спомнато дека диаспората се попишува затоа што е дел од необврзувачките препораки за попишување. Би рекла, не е така, туку само за миграциите, затоа што вешто е избегнато убаво дефинирање на тој сет од прашања кои што се однесува за миграциите. Професорка Новковска, последните податоци од официјалната статистика говорат дека во Македонија живеат нешто повеќе од 2 милиони и 100 илјади жители. Дали вие како поранешна директорка на Државниот завод за статистика можете да ни кажете дека оваа бројка која е добиена од базите на податоци е точна и дали вкрстената проверка на базните податоци ќе може да бидат како потврда на овој попис? Податоците кои што се презентираат редовно, со редовна периодика, би рекла дека не се реални, не би рекла не се точни, затоа што тие произлегуваат од административни извори, би рекла не се реални, затоа што клучно за движењето и промените кај населението се, освен природните промени, виталните промени и миграциите. Знаеме дека миграциите и оно што се прикажува официјално, дека не е реално, некаде во просек по 2-3 илјади е дека се иселуваат од Република Македонија, знаеме дека е многу помасовно, што значи дека во сегашниот сет на публикувани податоци останати се оние кои што со сигурност се надвор од Република Македонија. Што значи бројката од население над 2 милиони жители е многу висока и мислам дека и може би и намерно оставена така да стои, затоа што таа ќе биде основната база или базата која што тие ја нарекуваат пописна, предпописна база и ќе биде користена секогаш за финализирање или она што тие го нарекуваат комбиниран метод. Моите проценки, моите анализи до сега покажуваат дека во Република Македонија може да очекуваме дека реално има меѓу 1.750.000 и 800.000 жители. Што значи дека таа бројка што е поголема ќе биде основа за она што значи користење на така наречениот комбиниран метод. Што значи дека она што бази со кој што се располага, понекогаш некои бази од објективни причини не се ажурирани или не се реални, но нешто се однесува за миграциите, мислам дека се сосема изместени и дека таа бројка која што ќе биде основа за формирање на конечната бројка не е реална. Госпоѓа Новковска, кој е вашиот став за врзаниот попис и дали тоа е намерно направено за полесно пазарење околу бројот на резидентното население? Врзаниот потпис би го нарекла жик или гаранција дека ќе се исполни тоа што предпоставуваме договорено. Затоа што видовме по неколку постапки досега дека секоја и мало поместување од она што дали преку изјави или преку одредени постапки дека веднаш се враќа на местото што е договорено. Значи, за мене е нешто што е далеко од статистички стандарди и тоа е само уште една потврда дека овој попис е целосно политички попис. На тоа се надоврзува и големата активност на политичарите како никојаш досега за тоа колку и како треба да се спроведува пописот на терен. Што значи, врзаниот потпис само потврдува дека во сите фази ќе има контрола, политичка контрола, не зборувам за статистичка контрола, политичка контрола и дека тоа ќе остане до крај се до публикувањето на финалните пописни резултати. Професорка Новковска, населението е поделено во врска со тоа дали треба или не треба да има попис во време на пандемија. Они од власта пак, како по обичај, имаат последица проблем да прават разлики, изначувајќи ги парламентарните избори со пописот. Велат дека и парламентарните избори биле за време на пандемија. Ако хипотетички за момент замислиме дека методологијата е добра и дека намерата им е искрена за да спроведат статистичка операција наместо политичка, ако за момент замислиме дека не се однапред договорени резултати од овој попис, ќе ни го дадете ли вашето размислување дали треба или не да има попис за време на пандемија?
Ако вашиот одговор е дека треба, кажете ми зошто, и обратно, ако одговорот ви е не, повторно кажете зошто. И направете една паралела помеѓу парламентарни избори за време на пандемија и попис за време на пандемија. Јас сум повеќе од сигурна дека не треба да има попис во време на пандемија. И за причините мислам дека сме свесни сите, за ризиците. Но ако веќе споредуваме избори и спроведување на избори во пандемија и спроведување на попис во време на пандемија е сосема неспоредливо. Затоа што кога има избори, во избори учествуваат полнолетните лица и зависи од излезноста. Еве, да речеме 50-60%, што значи во тој процес и во време на пандемија учествуваат полнолетните лица кои што одат надвор од своите домови во простории кои што се подготвени, нели, подредени протоколи, но тоа е, значи, само мал дел од населението, ако го споредиме со тоа што се треба да се попише, односно секое лице кое што е дел од населението. Значи, е неспоредливо. Ризиците се многу големи кога зборуваме за попис на население, затоа што значи влегување на попишувачите во домовите, ризик за попишувачите, ризик за населението, затоа што на пописе, ве спомнав, излегуваат полнолетните. А во домовите имаме од бебиња по до најстари лица кои што се изложени на ризици. Исто така се спомнува и цело време, бидејќи тоа е најмасовниот дел од вкупните лица, вкупниот број на лица кои што ќе учествуваат во процесот на попишување, тоа се попишувачите. Но да не заборавиме дека се формирани комисии. Никој не зборува за нив, дека тие имаат задача да комуницираат со населението на локално ниво. Никој не зборува за државните инструктори, за реонските инструктори, кои што исто така е мрежа која што е легално и која што е според стандардите, но сега зборуваме за нив, за мрежа која што треба да комуницира, не се само попишувачите. Што значи малку пошироки се ризиците, малку поинтензивни, поголеми, и јас сум сосема сигурна дека не треба да се спроведе сега. Ако ме прашувате кои се моите размислувања и би рекла, еве, може би препорака, кога е најдобро да се спроведе пописот, тоа би било во април 2022 година, но ако има посветеност да се промени законот и да се промени методологијата, да биде не широко допрена до меѓународните препораки, туку да биде целосно усогласена со меѓународните препораки. Во меѓувреме знаеме, и сите вие сте информирани, колку многу земји го одложија пописот. Што значи, во меѓувреме можеме да видиме сите тие земји исто така беа подготвени, па да видиме дека тие што попишуваат, како планираат да попишуваат, што значи има доволно време да се подготви како што треба и закон за попис и методологија за попис и да се спроведе реален попис. Би рекла дека тука треба да кон тоа да има консензус околу нов закон, нова методологија и нешто што е веќе искористам прилика да го искоментирам, затоа што многу често има коментари, па добро, ако се спроведе ваков попис за кој што ми се чини скоро сите сме свесни дека нема да биде реален, за година две и нема да го признаеме, ќе направиме нов. Што се однесува до пописите, тоа не оди така. Ако се спроведе овој попис, тој ќе влезе во сите архиви и во сите евиденции и бази на меѓународните институции. Овиот власта по секоја цена, дури и по здравјето на народот, го туркаат пописот и за 4 дена треба да започне таа операција која, на жалост, од статистичка прерасна во политичка. Каков исход очекувате од пописот, имајте ја во предвид и последната изјава на директорот на Државниот завод за статистика, дека ќе го попишеле резидентното население, без разлика дали ќе им отвореле вратата или не, бидејќи имале веќе такви податоци? Таа изјава може би другите ги зачуди, мене не ме зачуди толку познавајќи и арогантноста, но предпоставувам и големиот притисок под кој што се наоѓа директорот на Државниот завод за статистика. Тој кажа дека ги имаат податоците, но тоа што тие го имаат се евиденции. Тоа не се пописни податоци, кои што тие потоа може да ги наречат дека се пописни податоци. Тоа се евиденции за најчесто за матичниот број и за одредени други карактеристики. Но да подсетам дека дури очекувам такви проблеми и да имаат со комбинираниот метод. Ако имате евиденции, тоа се состојби кои што се официјални. Пописот и според меѓународните препораки е де факто, а не де јуре. Што значи дека тие ќе направат публикување на нешто што е де јуре,
но тогаш ќе имаат проблем да имаат реални состојби за лицата, бидејќи да не заборавиме. Пописот е активност која што врши попишување на лица, домаќинства и станови. Што значи дека тие во базите и во евиденцијата имаат информации за лицата. Многу тешко ќе може да ги спојуваат домаќинствата, што значи нема да може да направат реален преглед на домаќинства, затоа што во евиденцијата не стои кој со кого е, затоа што и во овој попис, ако сте ја погледнале методологијата, има прашање и за де факто, да речеме, брачен статус. Затоа што има многу, се повеќе млади брачни парови кои што живеат заедно, не се евидентирани официјално. Што значи, многу карактеристики нема да бидат реални. Така да тоа ќе биде само, ако така на крај одлучат, ќе биде само публикување на евиденција за бројот на население според матичен број, според 2-3 други карактеристики. Сето друго ќе биде уште под поголемо сомневање, затоа што де факто состојбите не се наоѓаат во базите. Така, ви благодариме што одвоивте време, госпоѓа Новковска, и бевте дел од Македонски корени. Верувам и нашите слушатели имаат појасна слика околу пописот и пријавувањето на нас овде во диаспората. Ви благодариме за се што образложивте. Имајте си убав остаток од викендов. Чувајте се, пријатно до слушање и до видување. Ви благодарам за поканата и на сите, на вас посебно, но и на сите ваши слушатели и гледачи. Ви посакувам се најубаво и секако добро здравје. Пријатно до слушање. До слушање. Чувајте се од коронавирусот. Се чуваме. Сите. Пријатно.